Добар ден. Извинете што доцнам. Мислам, секогаш доцнам, знам. Сигурно очекувавте дека и сега ќе задоцнам. Се извинувам. Всушност, морам да ви кажам. Јас работам на овој случај со доцнењето. И сега развивам една теорија која мислам дека навистина помага. Се вика флексибилна теорија на времето. Еве, отприлика вака функционира. Се додека не доцниш, има време. Еве, да речеме дека треба да бидам на некое место за 20 минути, а потребни ми се 10 минути за да стигнам, не доцнам. Но, ете, да речеме дека правам уште некои работи и тогаш треба да бидам на местото за 10 минути. Сѐ уште ми се потребни и 10 минути за да стигнам. Така што сѐ уште не доцнам. Сега доаѓа флексибилниот дел. Продолжувам да правам нешто уште 4 минути. Е, сега, треба да бидам на местото за 6 минути, а потребни ми се 10 минути за да стигнам. Но доколку побрзам и правам сѐ два пати побрзо отколку вообичаено, тогаш оние 6 минути се всушност 12 минути. Така што пак ќе имам 2 дополнителни минути пред да тргнам и пак ќе стигнам на време. Нели е интересно и вистинито? Мислам, теоријава сѐ уште не ми е сосема разработена, ама кога ќе ја разработам, ќе биде целосно функционална. Како и да е, извинете што задоцнив.